претставници на медиумите, почитувани кумановци, пред девет дена граѓаните на Куманово и народот во Македонија не дадоа поддршка за промена на уставното име на Република Македонија. Пред девет дена граѓаните на Куманово и народот во Македонија не дадоа поддршка за промена на националниот и институционалниот идентитет на Република Македонија. Пред девет дена граѓаните на Куманово и народот во Македонија не дадоа поддршка за промена на историјата и традицијата на Република Македонија. Референдумот е неуспешен, цензусот не е постигнат. СДСМ и градоначалникот на Куманово, иако помпезно ветуваа излезност од минимум 50%, односно излезност на повеќе од 45.000 кумановци, мнозинството од гласачите во Куманово одлучија да бојкотираат, односно да не гласаат на референдумот. Залудни им беа срамните закани, уцени и притисоци, секојдневните малтретирања кон нашите сограѓани. Не им помогна ниту заплашувањата на вработените во локалната самоуправа и јавните претпријатија, ниту полнењето на кутии и обиди за бугарски воз, ниту асфалтирањето пред референдумот во приградските населби и лажните ветувања за вработување. За сето ова постојат докази. Од 92.691 запишани гласачи во избирачкиот список во нашата општина, вкупно 59.453 наши сограѓани не гласаа. Тоа е мнозинството кое одлучи. За истакнување и тенденцијата на паѓање на поддршката на СДСМ во нашиот град. За само една година, СДСМ и партиите кои го поддржаа референдумот во Куманово изгубија повеќе од 2800 гласачи, споредбено со локалните избори во 2017 година. Затоа, драги сограѓани, дозволете во име на Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово да ви се заблагодарам за покажаната храброст, одлучност, за вашата висока демократска и патриотска свест. Заслужувате највисока почит. Ваши се заслугите, ваша е почита. Почитувани сограѓани, драги кумановци, знам дека и вие сте незадоволни од актуелната влада. Влада која по секоја цена, со сила, се обидува спротивно од волјата на мнозинството, спротивно од уставот и законите, да го промени уставното име на Република Македонија. Влада која не го почитува својот народ и влада која не го испорачува ветеното, мора што поскоро да си замине. Ви благодарам, брат.